Radio Sud, Radio Sud. Почитувани слушатели, дојде судбоносниот час на некои си луѓе кои што мислеа дека ќе бегаат од правдата, меѓутоа дојдоа на мојата правда, на мојата емисија и јас ќе им судам. Доста тие судеа и се судеа. Сега има да бидат судени. Почитувани слушатели, сега тука сме кај на кафана и таму е Тодор Гавранов и сега твој таму пее музика да име што музика, каква музика му пее. От кафане до кафане лечим срцу ране. Леле бе, Тодор бе, леле, немој вака, ей, ќе не чуат. Аз, Тодор Александров Гавранов, ќе ви кажам, дека, што? Па што, југословенска песна, што? Па, мора да шуруваме за тоа што Јован, ќе го земам јас, во моите редови ќе му дадам 500 и што го матам ја, оној нашиот не го матам и тоа за една цента не ќе му дадам, на Јован ќе му дадам 500 и јас пак главен. Како ќе те измати тој да знаеш? Дај ви нешто промени плоча. Ајде сега, ајде да видиме. Може музика само за Гавранов. Пардон, мадам, чорапата ви ескацана, ништо за това. Сега се црквени времења. Хе-хей! И сега, ајде ше ги ни кажеш, леле, каква музика, аби ти си мангов него. Кој ти помага тебе, друг? Мене ми помага црната овца со бели влакна, кој што заедно со него спречивме регистрацијата во Нов Јужен Велс. Браво, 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 браво. И сега, ше ги ни кажеш за крај? Аз сакам да кажам, дека, јас сум Господ, аз сум се, и аз има тука некој полтрончиња и пеат со мене, Мрсулко, и ќе пеат за веки векови, за тоа што се мало умни, тоа морам да им го кажам и готово. Гнаса една, бегај! Така, господине Гавранов, сега сте вие конечно на мојот суд, имате многу прашања да одговорите, значи покрај тоа што не ја признавате македонската химна, него ја признавате химната на вашиот именјак Тодор Александров, него признавате знамето на Македонија, не ги признавате борците, ништо живо не признавате и исто така имате многу тука прашања да одговорите. Дали ќе одговорите? Па ако треба и ако платите, ќе ви платиме. Ќе ви плати Господ. Идеме вака се. Овде пишува во именикот на 110-та страна, 110-та страна точно, Human Rights Organizations, значи организација Macedonian Australian Community Council of Sydney. И тука го има телефонот 9825-1825. Исто така има Association of Macedonian Communities of Australia, и тоа телефон и факс, исто како и првиот, исто така 9825-2825. Јас колку што знам, ова се ваши домашни телефони во кои што вие користите. Значи, вие, покрај тоа што сте преседател на цркви, покрај тоа што имате, значи, не признавате ништо живо и македонско, имате тука неколку организации, овие се ваши телефонски домашни телефони. Исто така има тука пензионерскиот дом Свети Наум Охридски. Телефони бе, кој одговара? Вие одговарате, вие ги трошите три телефони, имате сметка од телефони големи 11.000 за 100 години Opera House. Исто така имате многу големи сметки, сите овие организации се ваши, црквите под ваши контроли. Што е ова бре, само пари, сигурно и вода таму, и струја, све се води на ваша адреса, све користите. Исто така взимате големи кредити од цркви,
кредитите се наистина големи, 500 000, кой знае колко милиони, адвокати платят судски процеси и се това. Па ќе ми кажете дали има смисла ова, затоа ли владиката ви смета? Значи ова е тоа што владиката се буни и тоа е она што народот во Македонија треба да знае кој сте и што сте и дека све само вие тука користите пари и взимате пари. До кога? Епа ми се може, глуп народ, силна држава. А сега има да осудиме уште еден. Тој е најпознатиот радиоводител. Кој ти се јаве да ме судиш? Мараш пребитанко еден. Е сега вак. Ти, што не знаеш ни да пееш, ни да свириш, ни да компонираш, што си изрод, и само што ги оговараш луѓето, и одиш, правиш проблеми, те мешаш, те попови, те цркви, те ова, те она, против владика си, против све македонско, сите викаш, ве сакам, и после тоа, мајката, шајката ваша, до кога и само најлошо збориш, растураш бракови, се занесуваш, со жена ти сте, изрод, со жена ти сте, значи само толку глупости траскате, да тоа е чудо нешто. И одите шурувате таму со глупави луѓе. Епа шо ми се може, епа ти се може, ама и нас многу работи ни се може, има да те шутнеме. Бак сме ние тука со попаѓа, сега ќе правиме муабет. Сега ќе се добиеш и ти. Не, овој пат нема да правите муабет, затоа што и јас не ви давам да правите муабет. Имам прашање за него. Зошто Кватерков тргни се од овој гад? Тргај се од кај него, ќе те стави во белја. Зошто кога ти предочив многу работи, зошто не ме послуша? Така. Па, видете, господ, немој ти мене, не сум господин, не сакам вакви работи, него сакам една работа да се разбереме. Ти реков, бегај и пази, ти си огледаш интересот. Интересот само 2 долари. Црквата која што ти даде све во животот, црквата ти го даде животот и све во животот и сите работи ти ги даде црквата, зошто ја издаде за 2 долари смрдлив, најсмрдлив идиот. Морам ова да речам затоа што смрди од идеја едноставно за 2 долари да уништува луѓе. А дали ја ништува Македонија, тебе, точно, мене, добре, моје гајле, 2 долари. Ете го судот. Тоа е тоа. Така, синко, да видиш што е суд. Ајде сега го имам и амбасадорот. И не ќе осудиме. Па добро, господин амбасадор. Па зарем вие имате мозок, шо правите? Отварате таму некои веронауки кои што никој не дал одобрување. Организирате нешто во кое што профитот ви интересира. Тодор Гавранов си зема 11.000 сметка од Македонија за сигналот, за телевизискиот сигнал за 100 години Илинден. Много работи. И со него заедно шурувате и едноставно не можам да ве разберам и да видите пред се, јас сакам само една работа да кажам, на кафе да се видиме некаде и готово, што се завршена работа. Не, и вие сте осудени. Е, така да знаете, дека судот ви дојде и на вас. Почитувани слушатели, има многу да судам, има многу луѓе да судат, само да кажам дека на имена таа црквена компанија се имаат користени чекови за војавна куќа. Да ми кажам дека дјаволот ги замеша прстите, народот молчи, затоа што ако каже некој збор, одма овие од компанији ве удираат под джебот на народот, т.е. ги праќаат на суд и судот секогаш е нерешено, само ќе руваат адвокати и баристери и затоа некако молчи, меѓутоа сепак може да го даде народот својот глас, исто така тука од
некој си телефон слиме, некој што приватно се режира и затоа што го форсираат овој Тодор Гавранов и неговата организација, значи и му им плаќаа судови и тие некако и тие се засудени, сите има уште може уште стотина би ги набрал, нема време, него судот, ова беше мој за мој кејф денеска, а главниот суд ќе каже Господ. До тогаш бидете поздравени и кој што слушаш ова само нека знае, нека се пази од Господ, затоа што навистина тој е семоќен и тој ги одредува казните. И затоа нека не се чудат кој нема пород, кој нема среќа понатаму. Моментално може да мислат дека се победници, меѓутоа до крајот да знаат дека се најголемите губитници и ќе живеат во темница. Или во пекол, тоа им е најголема награда. Толку од мене пријатна.